Утре е задушница, ден посветен на покойните, според Светото писмо. Но Светата православна црква пред секој поголем празник Господов има определено задушница, каде што со Божјо сведоштво никој не е мртов, но е преселен од овој век во вечноста. И затоа нашите блиски кои што се починати, должни сме барем на овие денови да ги посетиме нивните вечни почивалишта, да го повикаме свештеникот да се помоли за спасение на нивните души, при што треба да носиме варена пченица, вино и свеки. И овој пат Брегалничката епархија апелира до верниците и останатите граѓани да се воздржат од носење на голема количина на хране пијалоци на гробните места. Се она друго да не она традиционално раздавање меѓу народот да ни биде колку што е можно поскромно, бидејќи самиот Бог рекол да се раздаде од имотот на покојниот, ама на сиромаси. И затоа ќе се да се обидеме да бидеме колку е можно поскромно на гробиштата.